Одложено првото рочиште за убиството на 14-годишната Вања и Панче Жежовски. Судот по барање на обвинителството одлучи да се спојат двете обвиненија за Лјупчо Палевски Палчо и неговите четворица соработници, меѓу кои таткото на Вања. Се работи за исти кривични дела и ист настан, а против донесеното решение нема право на жалба. Главната расправа е закажуваме на 20 септември, информира од кривичниот суд. На обвинителната клупа денеска тука во кривичниот суд седна таткото на Вања Александар Ѓорѓевски, како и соучесниците на Палевски за киндапирањето и убиствата, Велибор Манев, Владко Кешишов и Боре Видески. Судот не може да го обезбеди Палчо затоа што пред два дена го одобри обвинението кое против него го поднесе обвинителката Жаклина Јосифовска, откако беше екстрадирано Турција каде избега по убиствата. Токму соработниците за убиството го идентификуваа Палевски како главен организатор, кој е однели полицијата до телата на жртвите. Вања била грабната од влезот на зградата каде што живеела. Грабнувачите ги врзале рацете и нозете, ја покриле со врека за спиење, ја ставиле во гепекот на возилото Цитроен. Била однесена ватарот на скопското село Бразда каде и убиена. Поранешниот градежен бизнисмен и основач на партијата Десна има низа кривични пријави изминативе 20 години. Додека целата јавност трагаше по Вања, осомничениот Палевски секојдневно објавуваше главно политички статуси, што дополнително ја згрози целата јавност.